Почитувани претставници на медиумите, денес ја одбележуваме годишнината од смртта на Гоце Делчев, најголемиот македонски револуционер, човекот кој што се бореше за слобода, правда и рамноправност на сите. За жал, денес неговото име се злоупотребува од страна на ВМРО организација која се претставува како негов наследник, а всушност е само една криминална група предводена од шефот на мафијата Христијан Мицковски. Гоце Делчев се бореше против неправда и тугинска власт. Денешното ВМРО се бори за тендери, заштита на криминалци и за бугарски пасоши во џебовите. Гоце Делчев се бореше за слободна и праведна Македонија. Денешното ВМРО ја претвори државата во плен, а граѓаните заложници на својата корупција и власт. Ако Гоце Делчев денес беше жив, би се срамел од оние што се повикуваат на неговото име, додека уништуваат сѐ за што тој се бореше. Тој лично би се борел против Мицковски, против оваа денешна криминална група ВМРО и сѐ она што тие го претставуваат. Ние, од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ја чествуваме годишнината од смртта на великанот Гоце Делчев со длабока почит кон неговата идеја слободна и праведна Македонија. Во чест на борбата на Гоце Делчев, на граѓаните им порачуваме: наскоро доаѓа времето на правда и одговорност и некои подобри времиња и идеали за кои се бореше Гоце Делчев. Продолжуваме заедно во својата заедничка борба, заедно со граѓаните, за враќање на власта во рацете на народот, за демократска и европска Македонија, праведна и слободна земја, таква каква сакаше Гоце Делчев. Ви благодарам.